Почитувани добро вечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате Вести Плюс на канал 5 телевизија. Вечерва со градоначалничката на Скопје, Даниела Арсовска. Градоначалничка, добро дојдовте. Ви благодарам многу на поканата. Пред една недела чином, ајде слушнавме една невообичаена изјава на премиерот, а тоа беше дека ќе ве повика вас и вашето градско раководство да дојдете во владата на состанок, бидејќи градот на ништо не личи. Вие добивте официјално таква покана, како ќе одговорите? Покана не сме добиле. Меѓутоа, можам да кажам, малку небулотична е таа изјава од два аспекти. Првиот аспект е, може би, доколку му се чини на премиерот дека градот на ништо не лече, најголем придонес во тоа имаат неговите советници во градот, кои што се официјално и коалиција со ДПМН, со што не гласаат за проектите да се реализираат, кои што се во интерес на граѓаните. И доколку навистина тој би сакал да му помогне на градот, може би едно од најдобрите решенија е да ги охрабри своите советници, кои што ги има навистина во голем број во град Скопје, да ги гласаат овие проекти кои што граѓаните ги бараат, меѓутоа исто така и овие проекти се од програмата која што е избрана од нашите граѓани на овие последни локални избори во град Скопје. Од втора страна, сега малку исто така не знам како да кажам ова да не звучи малициозно, меѓутоа некој кој што не може себе се да си помогне, не знам како би му помогнал на град Скопје. Ниеден капитален проект да немате, значи не сакам да почнам да ги набројувам од клинички центар кој што со децении се ветува никој не го реализира, од автопат од Кичево Охрид, и да не почнам нели да редам што е она секој што е ветувано, не е реализирано. Јас не знам, дури некако може би комично делува да некој од тој аспект се обидува да каже дека нешто не е функционално, а да има директно придонес во неговата нефункционалност. Така да единствено нешто што можам да кажам, еве, да нека си апелирам до собствените советници да бидат конструктивни, да работат во интерес на граѓаните, да гласаат за паушалите кои што ги взимаат секој месец, за проектите кои што треба да се реализираат од интерес на граѓаните, за да може градот да биде онакво место за живење како што тој очекува дека тој треба да биде. Добро, сега кога добијате поканата, ве кажавте дека уште не ви е пратена, кога добијате, мислам ќе одговорите, ќе одите таму, како ќе реагирате на тоа? Па знаете како, покана не сум, некој конкретен предлог, нешто на вистина да помогне. Покана не сум добила, до сега сме имале можност, нели, во институционален аспект со премиерот да се видиме во рамки на состануците кои што со сите градоначалници, при тоа градоначалниците од СДСМ и од ВМР ДПМН, да имаме на официјална средба со ЗЕЛС, која што е организација на сите општини практично во Македонија, и каде што имаше доста ветувања кои што беа на маса поставени и нешто кое што требаше да се реализира, па видовме дека тоа многу малце се реализираше или воопшто ништо да кажам во очи на она економска енергетска криза со која што бевме соочени како единици на локална самоуправа. И сметам дека, еве, можам да апелирам дека доколку сака за доброто на градот нешто да се случи, а тоа е да се покажа конструктивност низ институционалните канали кои што му се дозволени. Значи, кога тој како премиер има апсолутната власт во државата, има собрание кое што го поддржува со легислативата, има министри кои што работат во негов интерес, тогаш зошто не дозволува неговите советници во градот Скопје, кое што е практично собрание на градот Скопје, да бидат поддршка на градот Скопје, туку постојано ги бойкотираат и ги саботираат овие проекти. Често слушам дека велите вие дека СДСМ и ВМРО ДПМН во својот на град Скопје имаат коалиција практично и дека не ви ги гласат проектите кои што се дел од програмата. Може ли да кажете, еве, да ни набројите кои проекти директно се блокирани од овие советници, а се секако за добро на граѓаните и градот? Знаете како, ако почнам сега да набројувам, емисијава ќе не помине во набројување на сите проекти кои што се во интерес на граѓаните. Дека ова е директна штета на граѓаните, ако е така. Што тие не ги гласат, и во секој еден случај, знаете како, вината, одговорноста ја сносат тие за секој еден проект кој што не е реализиран од програмата за модерно Скопје. Ние сме видели пред овиот граѓани дека ќе работиме одговорно, чесно, транспарентно во нивен интерес, и сите овие проекти кои што јас ги решавам и ги работам и покрај тоа што тие обструираат, меѓутоа тие треба да знаат дека одговорноста за нереализацијата, неимплементацијата паѓа исклучиво на нивен товар. Затоа што како градоначалник да би имала поддршката која што треба да ја има овој град и неговите граѓани за проектите да се реализираат, ние досега ќе имавме целосно реализирана програма. Еден проект вие набавката на автобуси, екоавтобуси. Првата. Та 30 пати беше на Советот. Првата, не, и сега веќе имаме преседан каде што председателот на Советот воопшто не ја ни става
на седница на Совет, што е практично кршење на сето она која што е, можам да кажам, добра пракса во рамки на Градското собрание, а да не продолжам понатаму и дека сметам дека законски тој нема такво право да го ограничува правото на избор на советниците, на што е она која што ќе биде поставено на дневен ред, за да можат тие да го гласат или да не го гласат. Вториот момент е за тие автобуси им беше понудено банката да изберат сами. Набавката, условите да ги изберат сами, да направат комисија независна која што ќе избере што е она, за да нема никакви манипулации, злоупотреби, да нема политиканство, да не излегуваат на овие комични пресконференции, да ја манипулираат јавноста. Ете, сами им дадовме можност, нека изберат банката, нека изберат по која каматна стапка и провизии ќе бидат, нека изберат всушност и кои ќе бидат условите за да може да се набават овие автобуси, само да се набават автобусите така, за нашите граѓани. Дека градот веќе добил пари, заем за БРТ системот и дека нема потреба сега да се купуваат 50 автобуси кога повторно, има цел проект готов. Тоа е повторно небулозно, затоа што прво ќе ви кажам неколку работи. Автобусите треба да бидат со соодветни еколошки стандарди. Значи треба да го минимизираме, односно да го намалиме загадувањето, емисијата во воздухот за да имаме почисти поеколошки град. Вториот момент е треба да се има автобуси кои што ќе бидат прво ќе се намалат трошоците за нивно одржување. Вториот момент е дека потрошувачката која што имаат овие автобуси кои што се веќе амортизирани е значително поголема од аспект на основните енергенси кои што тие ги користат. Вие сами знаете дека има разлика меѓу ново и старо возило. Последниот момент е се жалат граѓаните, значи им треба автобуси кои што ќе бидат покрај тоа што ќе бидат енергетски ефикасни, брзи, сигурни, безбедни, кои што ќе имаат клима уреди сите, кои што ќе бидат под еднакво опремени, да тие имаат комфорно патување во градот, па дури и оние граѓани кои што не користат јавен превоз да почнат да го користат затоа што имате квалитетен јавен превоз. За сето тоа сите добро знаат согласно анализите кои што ги имаме дека се потребни 250 автобуси, токму онолку колку што имаме во програмата за модерно Скопје. БРТ има 30-тина во првата фаза, 30-тина во втората фаза и тоа е една... Треба време. Мислам, не само што треба време, туку тој проект се корегираше и дојдовме до некаа точка каде што се имплементира. Меѓутоа, повторно не се доволни. Значи, од 30, 60 до 250, голема е разликата. А ние имаме град кој што постојано расте. Официјалните бројки се околу 650.000 граѓани живеат во градот Скопје. Неофицијалните се над 900.000 граѓани живеат тука. И за нив треба да направиме сето оно кое што е во нивен интерес, а не да се играат политиканство и да се препукуваат меѓу себе си, мислејќи дека штетат на мене, тие всушност штетат прво на себе си, второ штетат на сите граѓани кои што живеат тука кај нас. Да, важите за еден од ретките градоначалници во Скопје кој што нема директна поддршка од владата за спроведување на проектите, и Шилегов и Коце Трајановски и има поддршката, вие не сте во најдобри односи, така што претпоставуваме дека вие потешко во советот да ги избуткате овие работи. Има многу работи што се случуваат во градот. Сакам да ги поминеме на брзинка, така ќе ве молам за по-конкретни одговори. Го спомнавме БРТ системот. Дали ќе почне да се прави некогаш? Да, апсолутно. Јас кажав уште на самиот почеток дека ниту еден проект кој што е отпочнат од претходното раководство дека нема да се прекине. Тоа го кажав затоа што сакам да направам се она кое што во интерес на граѓаните. Меѓутоа, морам да потенцирам дека сите проекти и вие сте сите сведоци на тоа и денеска кои што беа отпочнати од претходното раководство, не се тоа многу, значи 5-6 проекти се затекнати со огромни проблеми. БРТ е еден од нив со проблеми на трасата, со проблеми значи кои што се сериозни. Така, за БРТ до каде сте со решавање на проблемите? Она кое што го имавме како анализа за предизвиците, најголем дел од нив го разрешивме, следи втората фаза, бараме веќе од Министерството за финансии да одобри продолжување и веќе сме на одобрување на практично тие термзов референс кои што се побарани од страна на Европската банка за да се објави она кое што е важно тоа да имаме сериозна консултантска поддршка за да може да се спроведе целиот овој проект затоа што се спроведува под посебни правила кои што ги диктираат Европската банка за обнова и развој. Така да тоа е нешто кое што е во имплементација, меѓутоа да повторам исто како мостот Михајло Апостолски, исто како и овој кружен тек кој што ги имаме сега во овој момент на Момин поток, исто како и патот кој што е булеварот, практично продолжувањето Борис Рајковски кој што треба да оди практично до влезот на Драчева. Ова се проектите кои што ги наследив, кои што се наследени Васко Карангелески, еве да го споменам тука Есенинова да споменам кој што беше со проект утнат со поместани бунари, бунарски систем целиот кој што требаше технички да го исправаме, ни одзеде тоа цела една година. Значи, не постои проект кој што го имаме преземено, кој што нема сериозни проблеми и кој што, еве, не ги решаваме во интерес на граѓаните. Универзална сала, дали ќе отстапите на владата?
Знаете, Советот тоа го изгласа. Моје мислење е дека универзална сала и ова кое што се случи во моментот е предмет на некаков дил во коалицијата СДСМ-ДПМН, затоа што тие имаа повеќе опции на маса, јас ги запознав со тие опции на почетокот, и една беше затоа што имавме фелеричен проект, проект кој што јас сметам дека не беше безбеден, затоа што првичниот проект кој што бил дониран практично на градот беше изменет, во него имаше во текот на градба тие увиделе, односно реконструкција, не е градба формално правно, па според тоа не може да се прават нити нови технички решенија. Тие увиделе дека практично фалат два столба за да биде сизмички сигурна она реконструкција која што се прави на терен. Тоа се е увидено уште пред моето доаѓање, за истото има записници, и ние понудевме решение градот Скопје, односно советниците, да изгласат на кој начин можеме да коригираме оваа проектна документација и да продолжиме безбедно со реализација, односно ова, со реконструкција. Ова значи дека самите го отстапи, на универзална сала. Не, сега советниците имаат таа опција, меѓутоа оваа коалиција сега, да, не принципиелна, затоа што премиерот Ковачевски има министер за опозиција, тој е господинот Митковски, си се договорија и сложно си изгласа да продолжи со реконструкцијата на универзалната сала Министерството за култура, односно владата. Јас сметам дека тоа е најверојатно затоа што сакаат контрола на процесот и она кое што во следната фаза, тоа е изградбата на внатрешниот дел да биде контролиран, што воопшто не е проблем, се додека таа универзална сала се врати на градот Скопје. Меѓутоа проблематично е тоа што тие решенијето го има, меѓутоа избраа да одат со нешто поинакво во делот на решенијата за него реконструкција. Многу градоначалници ветуваа дека треба да се среди источниот влез на градот, зборам за булеварот Александар Македонски. Вие пред некој ден на Facebook објавивте дека е веќе проектот готов за голем турбо кружен тек на влезот во автокоманда. Дали тоа тој проект ќе заживе или ќе остане само на хартија? Тоа што ќе ви изненади е дека за голем дел од проектите кои што биле ветувани во последните 2-3 децении, можете да замислите некои дури по два мандати ги ветували истите работи, воопшто ни проектна документација нема во градот Скопје. Значи, кога дојдовме, кога рековме, дајте овој проект, ете го ветувал некој пред мене, а нешто што е суштински необходно за нашите жители, кои што го побарали, затоа сум го ставила и во програмата за модерно Скопје, треба да се имплементира. Кога ми кажа во градот дека ние немаме воопшто таква проектна документација, ме зачуди, затоа што две децени ветувања, сепак е доволен временски период за да може да се изготви проектна документација, па кога ќе има соодветно буџет да се реализира. Ние, еве, за прв пат отлучнахме со изработка на оваа проектна документација. Завршена е проектната документација за 16-та македонска бригада со булеварот Александар Македонски, каде што има турбокружен тек, кој што првенствено ќе овозможи да нема застанување повеќе од самиот влез на градот Скопје, практично до делот каде што е Пластичарската улица. Воопшто нема да има ниту еден семафор, ќе биде се проточно, нема да има застанување, ќе се лимитира загадувањето. Кога ќе ги видиме багерите на терен тоа да почнат да го прават? Што туку се заврши, како што кажа, проектната документација, ќе отпочнеме со постапките за одобрение за градење, и доколку советниците на град Скопје, нели оваа фамозна коалиција на СДСМ-ДПМН го изгласа следниот буџет и овој проект во истиот, тогаш би требало веднаш после нова година да се отпочне со реализација на овој проект. Добро, имаат многу поплаки од граѓаните, ги слушаме и ги читаме на социјалните мрежи за тоа како изгледа центарот на градот. Тоа сега не е само ваша ингеренција, тука е градоначалникот на центар Герасимовски. Во ред е тоа што велите дека не треба да има запоставена општина во или населено место во градот, меѓутоа сепак во секој главен град центарот е тој што е најважен. Ќе се согласите дека моментално ситуацијата не е таква како што треба да биде, што планирате да превземете да го заличи центарот малце? Знаете како, сега не знам на што конкретно алудирате, меѓутоа она која што е надлежност на град Скопје, ние се обидуваме во рамки на своите можности најдобро што можеме да го завршиме во делот на реконструкција, во делот на она која што е необходно градот да заличи токму онака како што треба, да биде безбеден, да биде сигурен. Се обидуваме да го направиме најбрзо што можеме, имајќи ги во предвид лимитираните ресурси со кои што располагаме. Сепак напоменавте дека ова е за прв пат после две децении градот Скопје да нема поддршка од централната власт. Ако порано само за ЈСП, кој што е загубар, се давале по 5-6 милиони евра за да истиот функционира. Сега истиот, можете да замислите дека функционира без тие 5-6 милиони евра, се бориме сами, плюс го обезбедуваме студентскиот стандард, плаќаме практично студентите во град Скопје да се возат бесплатно, нешто кое што би требало и е обврска на владата на Македонија. Значи, тие се некои нешто на кои што сакаме да посветиме внимание. Отпочнахме со реализации врзани со реакциите на граѓаните. Скопје 24 часа
часа отворен град, се местото каде што пристигаат нивните реакции и се обидуваме сето она кое што е наша надлежност во најкраток можен рок да постапиме по истото, а она кое што не е наша надлежност да го проследиме до останатите надлежни институции. И сепак она кое што го напоменавте, нема непреплетени надлежности, туку има надлежности кои што некој си ги постапува, си ги извршува и некој не си ги извршува. Да, има многу реакции за камениот мост и за калето, тоа знам дека и тука и Министерство за култура, и Општина Центар, и вие, поминав пред некој ден на Камени мост, ишкрта не, мириса, се извинувам што ќе кажам, на урина целото место, калето не е тоа што треба да биде обраснато, е неосветлено. Дали тука, барем тоа што е ваша надлежност, ќе преземете нешто? Вака сега со калето нема преплетени надлежности, затоа што последен пат во 2019-та година имало одлука, односно меморандум кој што бил склучен меѓу градот Скопје и соодветно институциите, кои што со тој буџет биле определени средства за во 2018-та за 2019-та година, кој понатаму не е продолжен, значи таму надлежноста е многу јасна. Јас би сакала да апелирам еве во делот на одржувањето да не бидат пренесени надлежностите секако од аспект на културно наследство, ние не можеме да постапуваме таму затоа што тоа е еден објект кој што би требало да биде саниран и да биде одржуван од нели оној дел кој што е важен во делот на културата од соодветната институција под министерството. Меѓутоа во делот на тековното редовно одржување сметам дека е нешто кое што може да се постапува и треба да се постапува и верувам дека би требало да не бидат овозможени овие надлежности затоа што прво е место кое што е многу атрактивно не само за Скопјани, атрактивно е за сите оние од Република Македонија кои што доаѓаат во главниот град, сакаат да го видат калето, атрактивен е за сите туристи така, кои што доаѓаат. И гледаме дека во метрополите, кои градовите се осветлени барем на вечер. Да, и гледаме во метрополите низ Европа и во регионот дека токму на ваквите тврдени или историски локации со соодветна заштита има можност нели за многу други останати културни манифестации за заживување на градот и начин на кој тој да се направи да биде максимално искористен со почитување на она културно наследство да, кое што го имаме. Да, можете и веќе работите на тоа и за осветлувањето на овие два објекти да се... За калето немаме такви ингеренции, за камениот мост, да, отпочнавме со фазата, мислам дека и во некоја завршна фаза, тоа ќе биде завршено, би требало до крајот на оваа година. И она кое што е многу важно, повторно повторувам, на самиот камени мост, во делот на интервенции, ние не можеме ништо да направиме, освен на основно тековно одржување. Градоначалничко, тоа беа моите прашања, меѓутоа концептот на емисијата е таков што имаме неколку прашања кои што ги добивме од Скопјани. Ќе ви ги прочитам, ќе ве замолам за кратки одговори во интерес на времето. Богдан Илков, граѓанин прашува, има две кратки прашања до вас. Првата е господја Арсовска, докаде сте советувањето за бесплатен јавен превоз на подрачјето на град Скопје? Добро, бесплатниот јавен превоз е нешто кое што е директно поврзано со имањето, односно набавката на 250 нови автобуси за нашите жители, затоа што вие не можете да воведете бројни нови линии, не можете да направите онаква инфраструктура и она која што е необходна за нашите жители, доколку немате соодветни превозни средства со кои што би требало да се имплементира бесплатниот јавен превоз, затоа што знаете дека еве од утре ден да отпочне со таква со таков проект, замислете кој ќе биде напливот на лицата кои што би сакале да го користат јавниот превоз, а вие немате практично со што да им ја овозможите оваа услуга, а се истата покрај тоа што треба да биде еколошка, треба да биде безбедна и сигурна за нашите граѓани. Вториот момент е дека истото треба да го гласаат советниците на градот Скопје, не само за новите автобуси, туку исто така и за бесплатниот јавен превоз, а она кое што го видовме ние во изминатата година е дека со минатиот буџет имавме навистина сериозни проблеми каде што тие и покрај тоа што не се дотира, замислете се дотирале 2 милиони во време на ковид кризата кога не се употребувал толку јавниот превоз. Се давале по 5 по 6 милиони од страна на централната власт како дотација за да може тој да биде функционален. Овие се средства кои што се предвидени за реализација на овој проект, затоа што јавното градско предпријатие мора да функционира базирано врз одржување кое што ќе биде финансирано од страна на градот. Тој нема собствени средства од каде да генерира, а ако не бидат истите наплаќани од граѓаните и покрај тоа што имаме меѓу едните од најниските тарифи за јавен превоз во овој дел од светот, сепак за да го воведеме бесплатниот јавен превоз, тоа истото треба да го покрие градот и треба да биде соодветно буџетирано, советниците треба да го гласаат. Второто прашање исто од Богдан Илков е дали планирате втора кандидатура на следните локални избори како градоначалник? Искрено во овој момент сум фокусирана на тоа сите оние работи кои што ги ветив пред граѓаните да ги реализирам.
Значи нема логика да се размислува две години однапред за нешто во кое што вие треба да се посветите на тоа, тоа кое што сте им го ветели на нашите сограѓани да го реализирате. Треба прво да им кажете на соодветно ниво на успешност, иако морам да кажам дека без никаква поддршка од централна власт, со саботажи од опозиција, со сето она кое што се случува во град Скопје, со ова политиканство на нашите советници и на целата политичка сцена која што можете да ја видите и овие непринципиелни коалиции на кои што сме ние сведоци, јас сметам дека дури и навистина сме можеби една од најдобрата градска администрација која што има имплементирана најголем број на проекти од програмата која што е ветена пред граѓаните. Доколку мојот предходник од 50 ветени проекти реализирал 5%, ние од 300 проекти веќе повеќе од половина ги имаме реализирани. И последното прашање од Сашо Костовски, ќе молам за една реченица одговор бидејќи истече времето. Зошто се досмисли исплатата на граѓаните кои се каснати од улични кучиња, поточно има тој личен проблем, 16 месеци вели дека не му се префрлени пари. Ова е сериозен проблем, прво имајќи во предвид дека во изминатата година успеавме да најдеме решение со кои што ќе ги скратиме, а ние милионски практично средства кои што се одлива од градската каса на адвокати. Затоа што кога имате вие спорови, судења, тужења, во овие случаи со проблемот кој што го имаме со бездомните кучиња, имате адвокат кој што треба да се плати или застапник кој што треба да биде ангажиран од страна на градот од едната страна и нормално адвокатските трошоци кои што ќе дојдат од спротивната страна кој што по завршување на спорот градот треба да ги пресмете да ги плати. Ние дадовме еден навистина конструктивен предлог кој што беше прифатен тогаш на времето да одиме директно со погодби со соодветна комисија која што ќе биде составена од професионални лица од медицинската струка кои што ќе може да оценат дали е оправдано барањето или не, за да ги елиминираме сите овие адвокатски трошоци во таа постапка и имајќи го во предвид дека беше прифатено и отпочнавме со истото, за жал единствената препрека на која што наидовме е со носењето на буџетот, најголемиот дел од средствата кои што беа предвидени во оваа стапка за исплата на овие буџетски средства, да, отидоа беа префрлени на работа која што за жал од нашата администрација и нас како раководство беше сметано дека навистина е непотребно да се реалоцираат на таа ставка и до ден денеска таа не е реализирана на тој начин на која што е необходно за тоа што средствата се наменети како и не соодветно. Така, како и секогаш до сега, сите политички проблеми кои што ги имаат се удираат врз главата на граѓаните, така и овој случај. Градоначалничка ви благодарам. Најмногу врз главата на граѓаните и многу ми е жал што во 30 години независна Македонија ниту еден од политичарите не најде можност да се ја надмине суетата и да се рече чекајте малце да направиме нешто за нашите жители, за нашите граѓани што е во нивен интерес и јас сметам доколку некогаш тоа се случи, не верувам дека ќе биде така, меѓутоа доколку некогаш тоа се случи, дека ќе биде силно поздравено од сите наши граѓани. Ви благодарам за учеството во Вести Плюс. Ви благодарам и на вас на поканата. Почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.